Денес бевме сведоци на повторно одлагање на судското рочиште, бидејќи ден пред започнување на истото бил ангажиран нов бранител, како што наведоа, поради откажување на полномошното од претходниот бранител на обвинетиот Качапор. И мојот впечаток, и впечатокот на обвинителството, и се надам дека и вашиот впечаток е дека се оди беспотребно кон одолговлекување на судската постапка, токму на ваков начин. Меѓутоа, морам да истакнам дека ние како обвинителство, наша должност е да испорачаме ефикасна правда. Се надевам дека и судот е, и видовме дека и судот е, со судот сме на истата линија, и ваквите непотребни одолговлекувања понатаму дека ќе бидат, секако, дека нема да бидат толерирани. Барањето на новиот бранител на обвинетиот не можеме да кажеме дека е нелегитимно, бидејќи е предвидено со закон, но исто така е предвидено со закон дека само еднаш може да му се дозволи одлагање поради промена на бранител, а за понатаму во исклучителни случаеви кои што во овој предмет ги нема. Судија Алексова е писмен и вреден судија и верувам дека, како што и самата најави, нема да дозволи понатамошни одлагања од овој тип и карактер.